Српскиот поглавар Порфири, напокана на архиепископот на Македонската православна црква господин Стефан, од вчера е во посета на Струга и Охрид. По синокешната богослужба во негова чест во манастирот Рождество на Пресвета Богородица во Струшко Калишта, утрово двајцата поглавари и владиците од двете цркви го посетија и храмот Света Богородица Перивлепта во Охрид, галеријата на икони, како и други цркви и културно-историски споменици. Подлуката на Вселенската патриаршија за одстранување на повеќе децениската шизма од Македонската православна црква Охридска архиепископија и долгогодишниот спор со Српската православна црква. Српскиот поглавар Порфири во непол месец повторпат доаѓа во Македонија, овој пат во Охрид. Поглаварот на МПЦ, господин Стефан, не даде изјава за медиумите. Патриархот Порфири не сакаше да одговара на новинарски прашања, испрати куса порака при неговата втора посета на Македонија. Радост и благослов велики да можемо да се поклонимо светењама, да упалимо свеќу, да се помолимо Богу у светењама, за спасење читавог света, за мир у свету, за мир меѓу луѓима, за меѓусобно разумевање и спремност да свако најде свое место под сунцем. По одлуката на Вселенската патриаршија, донесена на 9 мај годинава, канонски да ја признае Охридската архиепископија и да ја отстрани долгогодишната шизма, следеше заедничка архиерејска литургија на двајцата поглавари во Белград, потоа на 24 мај во Скопје. Минатата недела, архиепископот Стефан имаше заедничка литургија со Вселенскиот патриарх Вартоломеј, кога побара и автокефалност за МПЦ Охридска архиепископија.